Почитувани сограѓани, почитувани претставници на медиумите. Со ово обраќање сакам во името на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Струмица да изразам задоволство и благодарност од учеството на голем број струмичани на антивладиниот протест во Скопје. Претставува чест за нас како ВМРО-ДПМНЕ, што секогаш сме на страната на народот и што како партија секогаш ги препознаваме вистинските интереси на нашата татковина Македонија. Истовремено, сакам да им се заблагодарам на сите сопартијци, што без оглед на притисоците успеавме да бидеме на ниво на новата задача што ни ја даде македонскиот народ. Почитувани, сакам да ве информирам дека Општинскиот комитет будно ги следи состојбите во сите сфери на општествениот живот и политичките случувања и ќе преземе интензивни активности во престојниот летен период. Ве поканувам во деновите што идат да се приклучите кон нашите структури во задачите што престојат, како создавање на програма и голем број на активности со цел да се одговори на предизвикот да го сопреме пропаѓањето и да продолжиме решение за унапредување на општина Струмица и Република Македонија.